За подобрување на ефикасноста на администрацијата и побрзи услуги за граѓаните, ВМРО предлага: Се обврзуваме за поврзување на институциите во еден заеднички систем, кој ќе биде едношалтерски систем за граѓаните и бизнис заедницата. Тоа значи електронско поврзување на сите јавни институции. Ќе се воведе унифициран едношалтерски систем за управување и следење на документите од страна на граѓаните и секој еден граѓанин ќе има увид кој документ, до која фаза е и кој вработен го работи. За 50% исто така ќе се намалат надоместоците за издавање на службените документи од страна на институциите. На пресконференција беа презентирани и предлози за подобро образование. Покривање на топлиот оброк за децата од прво до петто одделение во периодот од септември до крајот на 2020 година. Целосно ослободување од партиципација за академската 2020-2021 година за студентите во чие семејство месечните приходи во последните три месеци се намалени за најмалку 30%. Во случај на повторно прекинување на наставата во училиштата на есен, привремено ќе им се дадат на користење компјутерите од училиштата на децата од семејства со низок доход и државата за нив ќе субвенционира интернет со цел да можат непречено да ја следат наставата и да ги реализираат образовните активности.